Расте бројот на астматичари во Македонија. Во последниве 4 години двојно е зголемен бројот на пациенти со ова респираторно заболување. Само минатата година биле хоспитализирани околу 2000 лица. Бројот на амбулански прегледи е, значи, 1920 полни, а веќе за 4 години, значи минатата година 2015, скоро удвостручен е бројот на амбулански прегледи. Исто така и бројот на хоспитализирани болни за овој 4 годишен период е во пораст, согласно порастот и на амбуланските прегледи, значи тоа се болни кои што се со малку потешка клиничка слика и кои што бараат хоспитализација. Астмата најчесто се јавува во раната детска возраст. Најважна е навремената дијагноза. Статистиките покажуваат дека најголем број од пациентите се регистрирани во Скопје. Загадениот воздух е една од главните причини за појавата на ова заболување. Аерозагадувањето заедно со нормално во овој период на пролета и поленските зрнца придонесува да пациентите се почесто се жалат на респираторните гоби, меѓу кои што и астматичарите. Секако дека едно аерозагадување што само по себе и кај здравите особи предизвикува воспаление на бронхиалната слузокожа, кај овие пациенти само ќе ја влоши и ќе ја утежни клиничката слика. Сепак, во последниве 30 години нема ниту еден смртен случај на клиниката за пулмологија како резултат на астмата. Лекарите убедуваат дека пациентите во Македонија имаат квалитетна терапија и широка достапност на лековите. Сите оние лекови, спреови, кои што пациентите ги купуваат за енормно високи цени, 2000, 3000, 4000 денари, денеска сите тие лекови се на позитивна листа и пациентите можат да ги земат за 200-250 денари, што е од извонредна важност во превенцијата на оваа болест, затоа што, бидејќи се работи за хронична болест, тие пациенти мора да ги взимат лековите секојдневно за да имаат комплетна контрола на болеста. Лицата со астма можат да контролираат болеста и да водат нормален живот доколку редовно и правилно ја земаат својата терапија, велат лекарите. Македонија денеска е меѓу многуте земји кои го одбележуваат Светскиот ден на астмата.